Ова Карано, инженере. Пак со некоја специјална задача. Да, пак по некој кристалче. Престани, Гавране. Мајоре, се она работа се уште не си започна. Не сум, не. Дјаволски опасно. Година помина како го напуштиме. На неколку места добро е одвален. А наредбата, нели го блокираме? За тоа се договори. Ели? Кога ќе се врати Мите, ќе се обидеме. Престани, Гавране! Момци, овде ќе го направиме распоредот за денес. Јас морам да останам со инженерот. Гавране, значи ти 34-62, Велјан 18-15 и 12-85 Љубен. На 920. Јасно? 25-63 Мирко. Мирко, тука си. Нема да го видиш повеќе тука, мајоре. Летна и таа птичка на градежно скеле. 13:00 Коле. Баба му е болна, ја чека да умре. Ќе го лапне наследството и ќе му е дувне од рудникот. Љубен не го гледам. На боловање станал дедо му со ждребила кобилата. Тука е. 23-33 Петре, тука е. 36-64 помошникот Радене ти го гледам. Раде отиде в село под воцепката од таткову. Малку му е една цевка. Го одбрале времето. Добро, Петре, ти ќе го земиш малиот Диме со тебе, а Драга ќе оди со вас двајцата. Ајде, мајката. Оди, копај ти со него. Нема да искупаш ни за... Едно чоканче, Ајде, не заебавај. Гледај го. Суво, мрзливо и само ломоти. Не може, брате, не го сакам со мене и тоа. Слушај бе, Петре, биди малку солидарен. Солидарно знака сум. Колку ќе дрпнам. А за политика и вие сте платим. Одам без него. Ајде, одим. Тута, тебам, силеđија. Ајде ќе видиш само Шило кога ќе се врати. Слушај, Што е? ајде, бе? Што е? Пијаничи сте. Инженере. Кажи. Мајоре, Што чекате? Каде е лекарот? Отиде по болничката кола.
Ајде. Има некој ракија? Дај бре. Немам, бре. Ти да немаш, може ли? На, држи. Не излъжа. Проклетијава. Мајоре, кај дивата круша уште тројца. Ако не побрзате, готови се. Пак се протнав, нели? Каде е шоферот? Кој е во оваа смена? Коста. Каде е? Таму, своето работно место. Коста секогаш е на истото место. Ена онаму, на топло. Рипај, бре, рипај, ова и за тебе важи. Морат кој дртна градско парче месо. Заборави на старите муштери. Добар ли е? Што правиш тука? Реси глув. Целиот рудник е на нозе. Полека да, полека. Дојка ги скопаат бројчината, време ќе мине. Кои се затрпани? Уште изборуваш. Давај ги ключевите. Прати ми ги ключевите. Јас сум задолжен и со они со автомобилот. Ти бе, ти не си мигдал, имаш право да ми ги земеш. Вчерашен голуштец. Ќе ме запомниш ти мене. Слушај бе, не трескај многу. Кој кого ќе запомни? Утре не доаѓај на работа, не си потребен. За мене не си потребен. Сакаш да одиш со него? Да. Денес, ако сакате, прекинете ја работата. Ајде мајката, а кој ќе ни го плати денот? Ти! Сега ќе ни ветија, кога ќе дојде време за исплата, не можам. Работничкиот совет. Молчи. Ти се прекрши денес да влезеш во јама. А сега што е инженеру, што чекаш? Нели брзаше? Или може би така пишува твоите книги? Ќе почекаш малку повеќе. Ги носиш ли? А? Па, добро. Нели ти предскажа? Шило, ќе работиме пак заедно, нели? А? Никој не сака да работи со мене. Мајоре! Мајоре! Добро е што чекаше до сега. Не се во најдобра состојба. Ајде, оди. Одам да фрлам една. Ајде. Проклета. Ingegnere, кажи! Стело отиде раде. Отиде да те падиви свини. Отиде по пуската татко. Будалиште. Зашто ли тук? Помодрели, Леле, раде! Леле, раде!
Ај, малечо. Да ти помогнам да не се изкилевиш. Од Шиле? Старото ќе препукне на шалтер. Значи денес на 815. Горна река. Знаеш? Ти не си нормален. Тој откоп е напуштен минатата година. Целиот е зарушен. И не е републичкиот инспектор го забрани. Не цвикај. Бев таму. Ходникот е малку зарушен, но чисто е. Секно. Ама што да копаме? Нема вагони, нема маш. Еба му мајката ти и тој твојот не сте топ. Ајде, стручјак! Хајде. Добро. Среќно. Тука сме. Чиста јаловина. Мајката се припремили. Ајде, Ди. Ајде. Ево, слушам на тој педерот, поминал предлогот за суспензија на Коста од работа. Дај го панцарот. Предлогот поминал на дисциплинската комисија. Глупости. Комисија. Каква комисија? Негова е подкупен. Ајде. Ајде, крени. Петар, држи се. Ајде. Ајде. Пусти. Меке, бргу ќе свршиме работа. Таста ќе помогни му, јас одам по муниција. Ама не беше лесно. Имаше работници што гласаа против. Се знае кој е, воденичарите од флотација. Кога разговаравме за платите, а? Држи. Џабале барош. Ги чуваат машините, а сакаат исти надници како и нашите. Ти за кого гласаш, а? Добро, да зашто те пикнавме таму, да молчиш? Не сум ја за тие работи. Најдете си некој друг. Не сум ја за политика. Педер, пополнете ги дупките. Јас одам да поврзувам. Мајоре, те бара инженерот на 950. Ако е полно, ќе не затрупа како глувци. Бати, среќата наша, бати. Кажи ми, управникот на состанокот, како се држиш? Добро како се држи. Добро. Од први можеше, па после кога стана, кога одржа еден говор, како што само тој знае. Долго го напаѓаше Коста, велеше дека не чини ова, она. На крајот рече Коста да си ја зема платичката, додека не се реши неговата молба. А бре, тој Коста е вака, само предовен избор, ѓубре. Јас сум прв пат на минирање. Кажете што да правам. Ако си прв пат, тогаш да знаеш. При минирање се легнува просто и јасно. И фрли ја таа кутија, бати, глувците, бати. Хајде ти. Зошто бе? Ебам, пијаничиште. Глупчо.
сега да видиме што барал инженерот. Мајдан. Господе, каков бисер. Слушај, малечок. Ама е убав. Зови работи никому ни збор. Ако чуем нешто тешко тебе. Земи. Забрането е. Земи? Не. Гледај го. Што е, Шило, уште ли си на поштеда? Доsadno je, drugar inženjer. Se gušam ovde gore, sakam dolu u jamu. Ке биде. Те одбравме за председател на одборот за закон. Соселанец. Пред да оди делегацијата, ќе ја посетиш тед Канада и ќе ги објасниш сите детали. Добро, Лазо, кажи ми каква разлика има во нашево од војна? Кажи и за прописите, за пензијата. Какви прописи? Ќе ме набрка и мене. И велев, ќе направиме колем рудник наш. Со кого, ако не со нашите деца? Мајоре, вади сега, трње. Шило, ќе дојдеш ли со мене кај Нада? Ке дојде. Скинала? Денес како поминавте горе, добро? Добро. Инженерот тој беше денес на горна река. И? Мамичето ќе му го распечам. Аман бе. Ај, после ќе ти кажам. Бре, тате, зашто кажуваш? Зашто кажуваш? Ljubре! Не личиш те! Саво, среќно. Како си? Среќно. Среќно. А со клубот како моди? Добро е. Сега добивте некои големи засилувања, а? Да, бе. 4 вагончиња за нив, 4 за нас. Не јади, бе, не јади. Добре, јави се, бе, јави се. Па така. Да. Што мислиш, Лазо? Колку е реален експериментот со тој минерал? Или Се работи за соларна енергија. Теоретската физика не може да објасни како се генерира големото количество енергија на Сонцето. Идејата е да се судрат на Земјата неутрините. Тоа се честички кои се ослободуваат при нуклеарните реакции на Сонцето со некоја материја на Земјата. И да се конструира малечко нуклеарно Сонце. Капитално и теоретски предпоставено откритие. Но експериментално не е докажано. меѓутоа 15-годишно истражување по тие неутрини не вродија со плод. Така? Но нив ги изненадија лошите резултати. Односно, мал број на судири со субстанцата со која експериментира. Сега инсистираат на талиумови минерали со мал процент на олов, а нив ги има овде. Често се прашувам, каде имат откриено дека тој минерал го има единствено во оваа планина? Кај нас во Алшар е најголемото наоѓалиште на талиумови минерали во свет. Вкупно 10. 7 се пронајдени овде. Многу се ретки. А останатото по нормална процедура. Ги испитуваат во сите геолошки институти. И се јавија уште кога јас бев таму. Бара по големо количество. И тоа го.
Не знам што направија, дали ми спрати или не. Водачот на експериментот ми пишуваш. И лично. Знаеш ли дека и беше некој кугат? Дупи, Асило! Како си, Асило? Ти, Еве, Одамна како се виделе. Одамна. Дома, како си? Добро. Ајде. Полека, ќе загинеш нарамно. Среќно! Среќно. А секој ден ли минирате? До сега околу 4 пати. Не повеќе? Не. Ево го. Тоа ли е тој фамозен минерал? Камо? Лежи на 300 метри. Надвор од влијанието на космичките зраци. Со минимален процент на олов. Имам уште една мала тајна. Нова руда, исто од талиумот. Со уште подобри карактеристики од ова. Сепариравме околу 100 килограми. И? Мајорот ништо не ми каже. Ја нема. Ја нема, Лазаре. Нема. А имаше ли кристали? Имаше неколку убави, ама без значај. Ајде да се вратим. Ајде. Мислев дека нема никого. Колку самци има во хотелот? Не знам, многу се. Да те прашам, го знаеш ли Коста шоферот? Сигурно го знаеш, убав маж, со големи мустаки. Каде да го најдам? Коста? Да. Кој не го знае него? Цел ден скапува кај Трајана доле во бифето на влезот од населбата. Невообичаена бркотница денес во населбата. Што се има случено? Ништо. Да не го барате Коста за кристали. Во оваа општина има над 1000 невработени, а во рудникот немаме работна рака. А што е тоа? Отсуство на општествена акција или што? А целата општина, и не само таа, легнала на грбот на рудникот. Тоа е светски процес. Според статистичките податоци. Светски процес во високо развиените земји, тоа е одраз на се поголема модернизација. Во оваа енергетска криза мора да се има поголем слух. А провинцијскиот дух и критериум не може да биде покренувач на поголема продуктивност. Тоа е сигурно. И менталитетот на нашиот човек е една од сериозните причини. Нашиот рудар нема традиција. Тој е селанец, приучен. Прав рудар тешко ќе го напушти рудникот. А до кога ние ќе ги дефинираме? И платите за работувачката. По војната рударите примаа плати како министрите, а сега помалку од сите нас. Ако ти треба, бе, брате, ќе го платиш и тоа добро. Ајде, не трескај кога знаеш дека сте врзани за докон. Симни се малку на земја. И на крајот на краиштата кој станува рудар? Која мајка сина загубила во рудник, ќе го најде?
Секој гледа да дрпне некоја пара и да ја дувне. Тоа е најемен однос. Тука е суштината. Гениален пат кон отуѓување. Ако и да плаќа ако копа во празно, без план за личен интерес. Ете како твојот случај, на пример. Со горна река. Кој? Ајде, да остави ти се мога. Слушај, инженере. Ние направиме колку умееме и можеме. Криво-лево, со знаење или не, се направи рудникот. Пркна. Ќе видиме вие што ќе направи. Одлично. Само забораваш еден детаљ. Мал детаљ. Кој? Е, ти си власт. Ти се уште си власт. Ти одлучуваш, друже. А силната меѓународна машинерија те меле и лапа ако си неподготвен. А твојот метод остана телефонот во секретаријатот. Благодарам. Лазаре, зар не мислиш дека претеруваш? Во сите резолуции се сложуваме за потребите на сировинската база. А кога се делат парите, секогаш остануваме куси. Полека, Лазаре, полека. Полека. До кога? Реално е дека рудникот има поголеми можности, ама не искористени. Секогаш се чека амин од озгора. Од кого? Па цела година стои проектот за вентилација. Некој сака да биде така. А што се чека? Може би новите општински избори. Па нема да бегат рударите. И јас би избегал. Што чекаш? Те држи некој со сила? Можам ли да те прашам, другар Лазаревски? Што не си одиш од рудник? Што чекаш? Што? Лошо ли му беше во институтот? Обезбеди средства за научни истражувања, па повели врате. Никој не ти пречи. Лазаре, за тебе. Да, јас сум. Има ли резервен? Добро. Некои посериозни работи нема. Слушај, 815 горна река. Блокирај го и забрани ги пристапите. Ќе ми треба уште. Контролата. И како што се договориме. Не чини. Ова не тепа дива свиња. Годинава од каде се појавија диви свињи во овој крај? Па... Некој намерно го оштети главниот вентил за довод на компримиран воздух. Почна со провокации. Обично само зајак имало. Па... Кој да ги знае? После се гледа дека се спуштија од североисточната страна, зад границата. Мора има и наши. Не се до крај истребени. Морам да одам. Работата е загрозена од специфична дивеч. Вон рефератите и извештаите. Ти мора на се капак да ставиш. Туку слушај. Ова... Му кажам на твоја директор, а и тебе ти велам. Вратете го на работа оној шоферот Коста да не ви го вратат сосил. Тој е наш човек. Со години ме вози, разбираш? Наш човек. Да. Наша свиња. Од домашните. Ќе ја средите вие таа работа и без мене. Среќно. Види. Имам видено јас, мнозина како тебе. Уште кога го напушти институтот ми беше јас. На изглед наивен, а ваму... Кој знае што ќе се испили, ќе видиш. Те чекав. Знаев дека ќе наминеш. Вечерва сум на работа.
скопиле? Каде бе? Да не сакаш и тебе да ти го... Ке задоцнеш на работа? Убаво ми е. Ако не забележат, ке не биде уште поубаво. Не. Ne može. Ја видов. Убава е. Само неколку што мисле. Зборуваат дека ќе си одиш. Вистина е? Ја сакаш. Не личи на нормална експлозија. И од каде во ова време експлозија? Планинава се урна на нашиот хоризонт. Има ли некого денес од нашите таму? Таму се Драган и Стефан. Уште му требаше на инженерот. Како мезе. Сите пари сте му ги зеле мајчината ваша. Го чекате која ќе ја земе платичката и накомар. Или ќе ги испие половината. Вие сте зверови, бездушници. 4 дечиња имаме, еј, и 4 усти. Колку се прашидарски, а? Ајде, бе, ти ќе заработиш. Доста бре, đубре старо. Инженере, оној мој Петар, бескучник, вчера пак ги прокоцкал парите. Има ли ред овде? Ова е државно предпријатие или коцкарница, а? Да додивам барем назад. Аванс. За дечињата, а? Ах, само да ми дојде дома она куче. Ама се крие, бега. Ако те најде дома... Може ли, инженере? Инженере! Инженере! Драган и Стефан се затрупани на копот 950, тука до зачепената сипка. Донеси ми ја опремата. Застани! Застани! Каде е мајор? Она со шилото горе на 950. Стојан, Петар, Коле и ти, ајде со мене. Ајде, давај. Абе, како што барам пари, после сте да те попарате. Еј, слушаш ли? Бегај, пак бегај, бегај. Среќно. Среќно. На 950. Така личи, да видиме. Ајде. Спасувајте луѓе. Мафна е работата. Не стенкај како баба. Ке те извадиме. Не бери гајле.
Шило, Кажи. внимателно. Почни најнапред да го отпретуваш од кај главата. Почекај. Мајоре, што мислиш ова над нас? Да не биде ветениот блок на Шило? Тивко, што потивко? Види ја проклетијата. Имаш право. Може да биде и уште полоша. Долек, не напрегај се. Мајоре, ти ли се? Оставете ме мене. Ништо не ми. Само лампата ми е изгасната. Па не ве гледам. Стефан е десно од мене. 3:30. Спасете го, мајоре. Спасете го. Има голема опасност да продолжи одбраната. Мислам дека е најдобро со раце, без механизација, да не ја возбудуваме стената. Почнете еден по еден колку кој може. Останав овде јас. Мајоре. Не јади многу. Ќе ја превртиме планинава наопаку, па ќе ви извадиме. Тој би превртал нешто друго. А, Стефане? Така е кога опалуваш на погрешно место. Фори го, фати го под нишките. Така, фати го. Ајде, вратете се. Само турканица ќе правиме сите. Сосема е доволна четата за спасување. Од овие никој не се помрдува. Копронидов Стефане. Еве ја причината. Колку и уште ќе пронајдеме неповрзани мини. Контролата благо е. Баке. Пуштете ме! Пуштете ме! Немам никого освен него! Бате. Бате, жив ли си? Бате. Бате! Пушти ме! Пушти ме! Во овој момент, ако не престанеш да врескаш, ке те испрелам надвор. Разбра! Гавране. Гавране. Кажи га. Кажи га. Гавране. Кажи га. Кажи га. Е, бати стопанката. Заради нас. Кажи га. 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 Јамао има некоја страшна ноќ. Те влечите, мами, како со магнет и никако не ти дава да излезеш од нега. Што стана? Најдете ли со иста крвна група меѓу нашите? Колку се јавија? Многу се пријавија, но во целата насада само 4 имаат таква крвна група. 2 не се тука, студенти. Старото има таква крвна група, ма пијани и не сака. Сите се известени. Директорот ќе дојде право во болница. Да. Инженере, ве бараше вашата сопруга. По телефон? Не, тука е. Рече дека ќе ве чека во хотелот.
Lazare, dobar pat. Zastani. Ti nesi normalna. Što je ovo nered ovdje? Sistemna eliminacija na lažnata ljubomora. Zajedno su tvoja ta silna želba za posjeduvanjem. Sakam da se vratiš. Maliot, ne prestanu te bara. Ne možem poveke da go lažem. Ja sekogašno te sakala. Ti se izmisluvaše i praveše sopstvene konstrukcije. Za mnogo raboti što mu optužuvaše ne se vistiniti. Laza, ne begaj od mene. Begaš da mi se vratiš. Събрахме около 100 дарители на кръв. Автобусите са спремни. Вие ќе дојдете со нас или со службената? Со вас. Добре. Што стана со старите? Ништо не сака да дојде. Lazo, zašto ne trgneš so mene? I taka sam sama. Počekaj me. Ajde, ajde. Го носите за опојка, ако до тога што тој самиот не испари, а? Каде беше? Слушаш, те прашувам, каде беше? Ti pak je počneš po stara. Kade beše, so kogo? Javi je na telefon. Obavezno da se javiš u sekretarijatot. Ima prijava protiv tebe. Veti дека nema poveke da begaš od mene. Treba da se vratiš kada ti je mesto to. Ako ti preči mama, kaj prati me, kaj bato. Pari ima me, Lazare. Kaj ima me ušte poveke. Mladi sme. Ne li je vreme da imame ušte jedno dete? Ne li? Pusti me. Pusti me. Lazo. Pusti me. Pusti me. Divjak. Ne sakam. Pusti.
Divijak. Kada je Dušica? Starata prikazna, ne li? Lazare, Dušica je na pat, itno ja povika. Kolata je predata. Prostak. Što baraš? Gledaj kakov nered napravi. Ovo je se ušte moja kuća i ti razmisli kada se naođaš. Ja se naođam во kućata na kjerkami. Spečalena со nezin trut i pari. Jasno? A ti ni sin, nemaš prostak.
Како за трки. Ајде. Ке се вратам подесет, добро? Да. Добар ден. Добар ден. Ова е таа руда. Лазар ја пронајде на подножјето на халда материјалот. Најден од откопите ми се чини на горна река. Да видиме. А исто талиумова, нели? Да, талиумова руда. Односно минерал. При неговото распаѓање, неговата фисија наместо во 2 се претвора во 3 честички. И многу поголем дел од материјата се претвора во енергија. Колега, мислам дека го прочитавте написот од Њујорк. Да. Колешката Вера е на местото на Лазар во институтот. Таа е негов близок соработник и верна сенка. Дозволи. Како е името на ова руда? Тоа ќе ви го открие самиот пронаоѓач. Мислев на Лазар. Гледање. Довидување. Би било добро Лазар да не дознае за овие нови работи. Тој чудак, таа е уште поголем. Заедно работе. Ќе разговараме со. А за употребата на тие минерали во смисла како Лазар ви го презентира тоа вам и пошироко, мислам дека тоа е утопија. Тоа се елементи на провинцијски екзибиционизм. Меѓутоа документацијата, а пред се и толку назначениот интерес, сами за себе зборуваат. Чудно ми е дури и смешно тврдењето дека единствено кај нас ги има тие минерали. Точно е, објавувано е. Но очигледно е дека се вплеткани многу ученители за да има основа да се верува во целост. Едноставно сомнително ми е. Беше ли Мирко? Остави ли порак? А? Да, тука е. Читаше ли астрономи? Васиона? За реболитот, Лазаре. Реболитот. Морам да го видам. А ние ке се видиме. Лазаре, види внимателен, нешто се спрема. Да оди на ручек заедно. На старото место. Ај таму сум во 2. Вие не сте нормален у секретаријатот. Дисциплинска постапка заради научни истражувања. И тоа на целиот колектив. Бирократијата не ја поместува ништо. Разбираш ли дека е тоа чист технократски формализам? Полека, бе, Лазар, полека. Мирко, јасно е изразено сомневањето кон мене. Се користат состојби на морална празнина, не разбирајќи го новиот морал до крај. Граѓанскиот егоизам гуши секако коров. Колегиумот веќе започна, ќе морам да ве напуштам. Лазо, да се видиме, не важи? Слушај, немој да ги изгубиш и последните пријатели. Имаш многу отворен гард, момче. Твојата научна страст и контакти доведоа до состојби во кои се вовлекоа и некои други интереси. Има ред, момче. А кој ниво имаме ние да се мешаме во тие работи? И какви пријатели, пак да чекам, до кога?
И зашто денеска не дојде на состанокот? Застани. Доста. Заради тоа што не ја формираше комисијата кога од тебе ја бараше општината. И заради тоа што продолжи со работите покрај договорот. Не е вистина. А рудата сепак се дистрибуира. Но не преку мене. Разбираш, не преку мене. Докажи. Конечно, кој си ти? Кој си ти сам да судиш, сам да одлучуваш, сам да се бориш? Кој си ти? А овде те чекам, зашто само овде ти и местото. Значи и ти? И јас. Се ожени со Душица за да му ја покажеш на светот својата машкост. А во исто време ги потиснуваше своите комплекси. Драги мој Лазо, не ќе можеш вака понатаму. Стрпливоста на оние што те гледаат, те слушаат, се воодушевуваа од тебе. Нема вечно да трае. Нема. Работеше по 16 часа. Може би и сега работиш, не знам. А знаеш ли зошто? За да побегнеш. Бегаше од другите, бегаше од себе. А сега? Сега бегаш од односите што ги направи околу себе. Може? Оп. О, нема места. Ова овде е секогаш полно. Има најдобра пијачка. Ќе најдеме место. Лазаре, немој. Не се грижи. Излези некратко со мене. Ајде. Извинете ме за момент. Како да не срце? Пушти ме! Дивјак. Пушти ме! Што сакаш? Што? Се точно, се! Се заради тоа што ти само тој го заслужуваш. Пушти ме! Колку сакаш? 1, 2, 5 мина? Ало? Кој е таму? Ало?
Станете Мирко. Ке се јавам подоци. часот, 19 минути, 06. Точно е 20 часот, 19 минути, 10 секунди. Каде патувате? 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 Не сум од полиција. Не сум од полиција. Но ве гледам како ги гледате возовите. Го познавам тој поглед. Го чувствувам. Вие морате да патувате, нели? Знам. Вие сакате да патувате за Солун. Сите ода таму, нели? Тоа каде е? На запад или на југ? Вие знаете. Јас многу сакам да патувам, ама не можам. Вие, еве ви ги моите карти. Јас немам пари. Јас не ги продавам картите. Јас ги купувам. Други патуваат. И вие морате да патувате. И сакате. Може би. Токаш да се напиеме по едно. Вечерва не сакам да бидам сам. А? Важи. Морав со некого да зборувам вечерва, затоа ве запрев. Здрави. Што работиш? Инженер. Запекан во бункерите на некоја институција. Се плашиш ли? Во очите ти се гледа дека се плашиш. Значи, и ти си од мојата бригада на стравот. Бригада на пријатен конформизм. Што ќе ти падне на памет? Така бригадир.
Значи ти си од моите миленичиња што генијално се котат во бюрократи и формалисти. Суета, момче. Се е суета, се е мачно. Човек не може да се искаже ако око не се нагледа, ако ухо не се наслуша. Што сум паметен. И ова не е суета. Ми омрзна животот. Се што се случува е беззначајно. Се е суета. И мачноти, и беда, беда на долу. 30 години мина. Јас морам да се вратам, да видам. Да разговарам со неа. Не прекинете ја сонувам. Ја отепав. Ја сакав многу, ја отепав. Не беше нашинка, ама убава. Јас морам да се вратам. Што знам за таму? Ништо. И не можем да знам. Тоа беше толку далеко. Се од слушање повеќе од тоа ништо. Таа ме понижуваше. Понижуваше. Јас просев незината љубов како и татковата. Таа зависност ја нарекував љубов. Бегав, патував. И пак сакав да разговарам со неа, да ја видам. Никогаш не може. Наликував на претепан пес кој сепак трча по господарот. Ја отепав. Прво во себе, потоа купувам карти да патувате. Сите да патуваат. Сите бригадирчиња. Со или без квалификација. Здраво, другари. За ракија донес. Ја заборавите торбата во бифет. Благодарам. Можам ли со тебе? Можам ли? Легувај. Ти сепак патуваш. Се плашиш ли? Кажи ми навистина, сите се посрани од страв. Старата курва ќе абортира, а? Застани. Застани. Ќе се обидам нив да им ја дадам картата. Може би им треба. Може би тие сака да патуват. Ало,
Ало, Диме на телефон. Отидоа таму. Да, Шило е со мене. Да. Добро. Среќно. Како пораче. Среќно. Инспекторот е тука, сака да влезе со третата смена. Со третата смена? Седи тука. Слушај, донеси опремата. Добро. Малку необично време за инспекција. Помислив на најлош. Зошто и рударите работаат трета смена? Нели Косте? Практикувам да се појавам кога најмалку ме очекуваат. Не е сосема фер, ама... Тргна назад, еко. Така и кога личниот интерес ќе стане поважен од општествениот. Ама на сите им стана јасно што имат. Јасно. А донесе ли одлука работничкиот совет? Има согласност на сите нивоа. А на подземното? А? Среќно, мајоре. Среќно, генерале. Предлагам да ја посетиме Горна река. Само брзината е пресудна. Ајде, одиме. Ајде. Заради ова брзина, рудникот ќе ни купи нови алишта. Така ли, Лазаре? Во средствата за осигурување за нив е специјалист. Што е, мајоре? Што се чудиш? Има правила во оваа земја. Судот на Сдружениот труд ме врати на работа. Ти не тако дори ја ми вози. Мајоре, сигурен ли си дека патот е проводен? Денес механичарите од тука поминаа неколку пати. Што ти реко, мајоре? Тешко ќе си значи. Ете, мајоре, гледаш? Еве. Крндија стара. Заглави. Мислам дека можеме, жија. Близко е, ке одиме пеш. Можеме да одиме. На, земи го Диме, ке затреба. Любене! Любене, почекајте ме! Любене, дали се сеќаваш колку време ја пробивавме оваа сипка? 6 месеци, нели? Кој ти го признава тоа? Инспекторе, тој во тоа време веќе беше на поврвнината. Ете, гледаш, пак се јави. Не ја пробивте. Тишина. Бргува бокот, експлозија. Што барате вие тука?
Од мајка дете ќе украдат. Ајде. Внимание, одрон нас! Ајде бе, браќа. Ке се раздени додека ми извлечкате. Ме закачи проклетијата. Не чувствувам ногава. Закачи. Диме, дај го алатот на рударите. Бар некако фајер да видиме од нивниот ситнеш. Петре, дај од ракијата. Немам. Немаш, само ако ти најдам. Земи. Тишина. Како да слушам нешто. Слушам. Од ципката. Сега ќе се стори плех музика за погреб. И мене ми се причинува. Како навистина нешто да дзуни. Пепа! Цуни! Мајоре, ќе се задушиме во оваа дупка. Епискај. Има излез на друго место. На горна река, ако не е сосема зарушено. Има ли некој поминато во последно време? А? Да. Кој? Инженерот. Што е, што ти е? Ја вадиме пијачката сони. Дали си свесен што значи ова кристалче за тебе? Свесен. Вчера ја фрли лопатата со која копаше компири. Гледај. Хајде, мајката, ти ќе ми кажеш. Ве молам да го оставиме тоа за подоцна. Молам. Шилово, бре, луѓе. Ајде, ајде. Држи, дај рака, дај. Ета, ајде. Полека, Да тргнеме, Лазаре. Ти напред, по тебе ранетиот, по вертикалниот коп надолу. Така ли, мајор? Добре. Да не е нов одрон. Што е ова, мајор? Истото прашање по толку години. Се посра. А, љубене. Бати грешило ти и без глава да остане, пак ти зборува глупост.
Ovde. Тука ли е, мајоре? Натаму ќе. Лазаре, придржи го малку. Помене сите. Еба си го, пак чела. Назад. Толку е се зарушено што наполно го има изменето ликот. Вака можеме до утре. Не туку дроби. Ја ќе го наздрам другиот крак. Диме, земи ортомата и врзи ја на драната. Ајде сега. Сега. Стегај. Пече. Стегај, сино. Стегај. Боли. Боли проклетијата. Стегај. Боли. Пак чела. Ајде. Мајоре, ова ли беше вертикалниот коп од каде што се спуштивме? Значи пак се вртиме во круг. Готово е со нас. Готово. Останавме овде. Смири се, бе, момче. Останавме. Јас не сакам да умрам. Не сакам. Стево. Она првото не беше чело. Одиме назад. Јас пак мислам дека беше чело. И нема време за шетање. Не. Одиме назад.
Коста! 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 Остави ги, хајде. Во група, јасно? Па да тој сам со вас. Петар, оди ме. Момчиња, има ред. Некој овде е одговорен за вашите Ајде, живот. мајката ви одговорни. Да, ние. И не принудувај ме да применам и други методи. Ајде му! Полека бе, Диме, полека бе. И како греда да носиш, а човек. Ако те носи, пушта. Дай ми рак. Држи се, другар, држи се. Зашто? Закопчо. Сепак не е чело. Вие двајца почнете да раскопувате пргу. Дај ми го копач оставо. На прав пат ли сме, што мислиш? Да го ебам. Јамиве ги знам подобро од женината постава. Ако водава излегува на надвор, тогаш и ние ќе излеземе. Ај, јамски волк. Мајле, ќе излеземе ли од овде? Мајле. Еба си го, 15 години не сте поминали низ овие јами. Одовде. Јас имам дума. Не сум крив. Тие ме натера. Ако не слушаш ќотекот. Ако не слушаш ќотекот. Јас не сакам да умрам. Не сакам да умрам. Не сакам да умрам. Благо е. Брзи го, ке ги возбуди сите. Остави го. Ке се смири. Смири се, Стево. Смири се. Стево. Стави го, Благо, има криза. Ке му помине. Стравот е некогаш посилен од човека. Стево, синко, смири се. Смири се, Стево. Ајде, смири. Благоја не го признава тоа. И не го разбира. И престани жити Бога. И не чепкај таа рана. Не барем сега. Сакаш да кажеш дека и мене би ме удрил. Многу ми исплаши. Кога не те удрив тогаш кога требаше, никогаш повеќе. А требаше да те опашам барем еднаш. Ми го зеде умот во одредот со приказката за твоето херојско бегство. Селаните подоцна ни раскажа што јунак си бил и кој се си го окаркал од твоето јунаштво. Од тогаш им простувам на таквите како тебе и тебе. Благоја. Доста, Благоја. Остави ме. Потоа стана директор. Станав директор преку својата работа. Оди лекувај се. Да, со работата да се туркаш со лактовите. Ги истанчи како книга цигара, додека се допре до структурите. Така ли ги викаш? А јас останав еве овде, во оваа структура, јамскава, за да ги помирувам двата закона. Овој овде долу и тој горе над земјата, и тоа по своја жалба. Секој спрема својата работа. Со кого зборувам? Еј. Многу го заболе. Кому му зборуваш? Стана фијас по чипичка. Остаре овие коски. Време ми е за починка. Жал ми е, брате, заради младиве. Го изедоа рудникот. Сега почна да го распродават. Да, мајоре. Ама преку твоите миленици.
Модерни научни трговци. Не ме гледај така, мајоре. Јас ги ставав кристалите во неговата кола, тој ги носеше на пазар. Тој и неговата жена. Така ли, научнику? Овде нема излез. Лажливец, не ме задржувај повтор пат. Вашата успиеност и инертност го роди ова. Посетите на жена ти бе случајни, нели? И нив ги раѓа. Мали средновековни спахи по општините и колективите. А него го роди приучен рудар што со години нема влезено во јама, а одлучува за највиталните проблеми покрај 20 инженери во рудникот. А која крадеше рудата? Вие. Која ставаше во мојата кола? Пак вие. А крив јас. Не е така. Се е јасно, Лазаре. Хај сега да излеземе од оваа дупка. Што е јасно, Мирко? Што? Што јасно е дека лежиме. Се улежавме, пуштивме големи стомаци. И од нив место нема за нив. Јасно е дека времето не одминува, а тоа не ни бендисува. И како слепци се држиме за нашето. Земи ја сега лопатата. И ти ме. Боли, проклет. Ајде, чешко љубене. Намирам. Земи си вазелинче, да не ти огрубат рацете. Има, а? Песовини заедни. Искрвари човекот. Рудари. И вие сте ми некои рудари. Ко резилите најплеменитиот човечки род. Свињи саможивни. Ту! Бедоти! Бедоти! Има ли во вас човештина? Вода. Ме боли ногава. Ми се кочи. Се сеќаваш ли кога го нацнав на Рудников? А? Децата бега од џиповите. Се плаша. Благоја. Имам желба децата да ми изучат за рудари. Можеме да одиме. Ајде, полегше. Ајде, стегај сам. Стегај сам. Тега. Ајде, полегше. Полека, лек, полека. Землецете ме како вреќа. Каде се Коста и Петар? Избега. Овде излегуваме, на горна река. Би требало. Без онија двајца не би смееле да одиме. Први да го пронајдем излезот. Ајде. Полека, полека, отрон. Ајде, напред. Напред, Мирко. Држи се до дрвото, Шило. Внимавајте долу. Полека, ајде, полека. Пазете од десна страна има одрон.
Напред. Врати се. Полек, чек. Полек, дай рака сте, дай. Полек, дай рака сте, што? Отиде детето. Каде е малиот? Се струполи надолу. Лазар отиде по него. А знаеш ли што значи тоа? Многу добро, другар инспектор. Диме, ајде со мене по стева. Ајде. Миѓата ќе годиниве. Рудар па рудар. Ќе повисаме овде гробот, нема да ми се знае. Престани веќе еднаш. Ти престани, копиле! Идиот. Петро, што ти е? Петро, што ти е? Што ти е да не пулове? Што ти е, бре, кажи? Немој! Што е, бре, кажи? Петре? Стево? Стево? Што е? Што се случи? Стево? Што е, бре? Што се случи? Јас ли сум виновен? Јас ли? Стево. Стево е моје дете. Јас го гледам. Јас ли сум виновен? Мајко мој. Мирко. Јас ли сум виновен? Љубеле! Кажи нешто, човек! Лазаре. Инженер. Јас ли? Кажи, бре! Майко моја. Не сум јас виновен. Верувајте ми, не сум. Стево го сакав повеќе од брат. Биди јак, Коста, смири се. Сорудари си. По безсознание. Стево. Стево. Жив си. Жив е. Жив.
Stevo. Stevo. O. Majore, život je gotov. Pак се усръпте, а? Тъй. Ни студи. Слушай, малечък. Кажи, живот. Чувай я планината. И горе, и долу. Ага.